25 февруари 2024 година се наврши 80 години од загинувањето на Кузман Јосифовски Питу. Народен херој на Југославија од Македонија, а денеска народен херој на Македонија прогласен на 3 август 1945 година. Со овој собир во негова чест ќе одбележиме оваа јубилејна годишнина. Од името на Сојузот на борците на Карпош, моја е честа да ги поздравам живите борци од народно-слободителната борба. Председателот на Сојузот на борците на Македонија, другарот доктор Никола Стојановски, кој пред неколку дена го прослави 101-виот роден ден, и го честитаме роденденот со паролата одиме напред. Ги поздравуваме и сите живи борци кои не се присутни. Поздрав до продолжувачите на борците од народно-слободителната и антифашистичка војна на Македонија 1941-1945 година. Срдечен поздрав до сите носители на јавни функции, припадници на политички партии, институции, организации, здруженија, училишта, сојузи, ветерани и сите овде присутни. Посебен поздрав и благодарност до учениците од општина Карпош, кои со нивното присуство ни пратија порака од непроценлива вредност. Не грижете се, Македонија е во сигурни раце. Ве повикувам со едноминутно молчење да одадеме длабока благодарност и почит кон нашиот Кузман Јосифовски Питу. Слава на Кузман и слава на сите паднати борци за слобода на Македонија. Меѓутоа, во одредени историски услови, личностите може да влијаат на историските текови и да бидат трајно забележани во историјата. Таков е Кузман Јосифовски Питу, идеолог, визионер, организатор и реализатор на идеите за национална и социјална слобода на македонскиот народ за време на Втората светска војна. За ликот и делото на Кузман ке зборува Рубинчо Белчевски, историчар, кустос советник на музеот во Прилеп и председател на општинската организација на Сојузот на борците на Прилеп. Другар Белчевски, имате збор, повелете. Поздравам јас, почитуван градоначалник на општина Карпош, почитуван господин Крајановски, председател на Сојузот на борците и граѓаните продолжувачи, почитувани присутни. Голема чест е да се зборува за големиот Кузман, и што исто така и голема одговорност е да се зборува за Кузман, кој што целиот свој живот работеше на слободата на Македонија. И јас ќе зборувам за животот и делото на Кузман, меѓутоа нема да би тоа класично само зборување, сакав моето излагање да биде така поинтересно, така да се потрудив да направам една пауер презентација и напоредно со моето говорење ќе гледате слики од животот на Кузман и со оглед на фактот што Кузман во текот на својот живот бил насекаде из Македонија, неуморно работел на формирање на местни комитети, на областни комитети, на предзналски одреди формирани и така натаму. Така да после животот, односно после неговата смрт во текот на слободарските години, тој сега низ фотографии ќе видиме дека тој е присутен из цела Македонија. Јас се обидов во текот на мојот работен век да ги посетам сите оние места каде што Кузман бил, каде што Кузман оставил траги и каде што Кузман има одредено обележие, а ги има многу.
Кузман Јосиповски Питу е еден од најсветлите ликови на современата македонска историја. Великан, тој бескомпромисно ги бранеше македонските национални особености, продолжувач на лиденската традиција, еден од главните организатори на антифашистичката борба, личност што го трасираше патот кон македонската државност. За народен херој е прогласен на 29 јули 1945 година, заедно со Мирче Ацев, Страшо Пинџур, Орце Николов, Цветан Димов, Стив Наумов и Христијан Тодоровски Карпош. Тие се седумината први народни херои на Југославија од Македонија, кои што се прогласени, како што споменав, 29 јули. Кузман е роден во Прилеп на 15 јули 1915 година. Потеклото му е од село Велмевци, Демирхисарско. По времето на Лиденското востание Крушево и многу села биле опожарени, така да и селото Велмевци било изгорено и опустошено. Тогаш дедото Јосиф со своето семејство се упатил преку планините на исток и се населил во градот Прилеп. Тој ги имал децата Арсенија, Рајна и Цветан, кој соженил со Левта и имале 5 деца. Аспарух, роден 1912, Кузман 1915, Мара 1920, Стефанка 1924 и Павлина 1928 година. Дозволите, еве еден најинтересна одломка од животот на Кузман. Имено тој до 8-та година, до 7-та година, 7-8 година, знаел дека се вика Борка, односно Борко. Тоа на Каштевката во Стара црква во Прилеп, во црквата Благовештение, овој напис буквално пишува дека дури на 7-та година, кога татко му Цветан пошел во црквата Благовештение да го земи кашталното за да го запише на училиште, тогаш видел дека во суштина Борко, кој што го викале до тогаш, се вика Кузман Јосифовиќ Цветанов по неговото име. И тешко му било на Кузман и на фамилијата да го прифатат тоа, така да во следната фотографија, овај слайд, ова последна фотографија која што е, во 1939 година, значи на 24 години кога бил Кузман, му праќа на неговите родители фотографија од Белград и на позадината од фотографијата пишал на родителите ми за спомен Борка. Дете, тој фактички цел живот знаел дека се вика Борка и така го прифатил, иако официјално се викал Кузман. Тука сакав да го видиме неговиот лик од најмали години, а се до последната фотографија како портретна што ја има во 39-та година. Еве неговото семејство без двете сестри кои што се помали. Од левата страна Аспарух, неговата мајка, бабата Зака, во скудот ја држи неговата сестра Мара, потоа тетката Спасија и десно е Кузман, а горе лево Цветан и Коста, неговиот тетин. Има уште неколку фотографии, еве ги трите сестри, Мара најголема, највисока, само десна страна е и возрастна, лево Стефанка и Павлина, во средината Павлина. Спасија, таа е сестра на мајка. Кузман основно училиште учел во Прилеп. Бил трудолюбив и одличен ученик. Во трето одделение бил прогласен за најдобар ученик во училиштето, за што добива тробојна ешарпа. Еве, овде покрај стубот, од десната страна го гледате Кузман со преку рамото префрлена лента, ешарпа, тробојната ешарпа со на кралството Југославија. Значи во трето одделение прогласен е за најдобар ученик во училиштето во Прилеп, каде што учел. Кузман активен бил во повеќе секции, особено се истакнал во драмската секција. Од сите предмети најмногу ја сакал историјата, а и убаво раскажувал.
се воодушевувал од борбата на македонскиот народ за национално ослободување и од борбените подвизи на хероите на илиденскиот период, Гоце Делчев, Дане Груев, Ѓорче Петров, Титу Гули, а подосна, за време на Народно-ослободителната војна, го зема и прекарот Питу по војводата Питу Гули. Ево де сакав низ целиот свој живот да го видите Кузман, еве го 30-та година, сликан во Прилеп, со неговиот брат прв од десната страна, Кузман прв од левата, другари. А исто така овде во 8 клас, односно 4 клас, како што се зборувал тогаш за 8-от одделение. По 6 јануарската диктатура од 1929 година биле укинати повеќе гимназии, меѓу кои онаа во Прилеп. Во Вардарска бановина останале да работат само 4 полни гимназии, и тоа две полни гимназии во Скопје, машка и женска, и по една мешана во Битола и Тетово. Кузман во учебната 1931-32 година се запише во 5 клас гимназија, односно прва година во Битолската гимназија. Во гимназијата бил многу приберен ученик, интелигентен, учтив, покрај учењето читал и напредна литература, комунистички брошури и други легален материјал со кој политички се издигнувал. Ево да сега следуваат неколку фотографии од Битола, Прилеп, ова од 32 година. Еве наредната е повторно со своји другари и неговиот брат, 32, а следната година, 1933 година, на некаква вежба на Црвен крст или како болничари, некоја група на ученици од гимназијата. Екскурзија во Стоби, Кузман е долу седи по средината, и уште една фотографија од 35-та година во Битолско. Овај сет на фотографии, ја прикажам и фотографијата со починатиот негов татко, во случајов неговиот татко Цветан. Ето Кузман, гледате, највисок во средината со црн костюм. По завршувањето на 8 клас гимназија се полагал матурски испит, наречен испит на зрелост. Кузман успешно го положил во јунската испитна сесија. Ето тука имаме сега неколку фотографии. Кузман во средината најгоре, со малку има и брадичка, тоа во како во знак на жалост за неговиот татко, бидејќи непосредно пред полагањето на матурскиот испит почнува неговиот татко. И ова е таблото од гимназијата во Битола, Кузман најгоре десно. Обично на сегашните табло тука се професорите, меѓутоа еве овде Кузман го ставиле на најгоре во првиот ред. Во 1935 година Кузман се запишал на правниот факултет во Белград. Таму активно се вклучил во дејноста на студентското културно просветно друштво Вардар, каде што се собирале и организирале македонските студенти. Како студент пројавувал голема политичка активност, заземајќи видни места во напредното студентско и работничко движење. Во тоа време на универзитетот постоел акционен одбор на стручните студентски здруженија. Конкретно на 36 година Кузман бил избран од одборот на стручното здружение на правниот факултет во акциониот одбор на Белградскиот универзитет. Во 1938 година во Белград Кузман е примен во редовите на Комунистичката партија на Југославија. Ќе видиме неколку фотографии. Овде е Кузман со својата сестра Стефанка во Крајлево, имено неговата тетка која што спомна покасно се преселуваат да живеат во Крајлево, а Стефанка некако повеќе живеела со нив, условно кажеме како да била присвоена, односно живеела со незината тетка во Крајлево, а потоа учи и во Белград. За време на студирањето во Белград, Кузман некои роднини, некои пријатели имал во деношната управа, така да повремено и работел во деношната управа. Ова е слика од 1937 година. Кузман, гледате прв од десно во првиот ред, каде што седи. На ова фотографија се петни на прилепчани, од кои четворицата учат на правниот факултет. Тука се Кузман најгоре лево, потоа Мирчацев десно, долу Благоја Поповски лево и Илија Милчен десно, а на средина е
Борка Чеврески како кадет на Воената академија. Уште една фотографија од тие години за време на студирањето, иако ова слика е сликана во Прилеп. Имено првите тројца се брајчата Волнаровски, меѓу нив е средниот, односно втор одлево, Круме Волнаровски, народниот херој, а четвртиот Аспарух и петтиот е Кузман, односно прв од десноката на Волнаровски на брајчава и таткото на Кузман и Аспарух биле брат и сестра. Таа фамилија дала двајца народни херои и повеќе носители на партизанска споменица. Овде исто со Благоја Поповски, кој што имал книжаница во Прилеп и преку него многу действувале, односно продавале книги, брошури и така натаму. Кузман се сликани се на Кале Мегнен. Ова слика од 39-та година е карактеристична, со на незе има тројца народни херои од Прилеп. Кузман највисок, трет од десната страна, со капата е Лазо Филиповски-Лавски, народниот херој, а во позадина втор од назад е Борка Велески, левата или Горанов, или командантот на вториот прилепски партизански одред Димитар Влахов. Сега, по тие студентски денови Кузман се запознава со Нада Богданова, заедно действуваат и кај нив покрај пријателството, тоа пријателство прераснува во љубов. 1939 година Нада била единствената жена дипломиран правник во Вардарска Бановина, односно Македонија. Во Белград пријавила докторска теза на тема положбата на пазарот, економската моќ, едно активно и едно пасивно село во близина на Скопје се однесува на Горно и Долно Сојне. Ова фотографија, каде што е Нада, му ја подарува на Кузман во Прилеп доаѓа на 10 август 1940 година. 1939 година Кузман заедно со студентите од Белградскиот универзитет биле во посета на Софискиот универзитет и таму имаат средба со мајката на Ѓорѓи Димитров, го посетиле гробот на Ѓорѓе Петров, а исто така имале средба и со војводата Крсте Гермов, односно Шакир војвода, како што го нарекувае познатиот војвода од Прилеп. А во Софија имал средби и со членовите на Македонскиот литературен кружок Никола Вапцаров, Димитар Митрев, Ѓорѓе Баџиев, Колен Неделковски и други. Кузман има удел и во формирањето на студентската колонија во Охрид, имено во 1938 година. Таа се формира и функционира 3 години. Инициативата за незиното формирање произлегла од раководството на покраинскиот одбор на македонските студенти од Белградскиот универзитет, односно од Кузман, Мирче и Страшо. Кузман одржал едно предавање на таа колонија и таму ќе истакне, цитирам: "Многу е среќна нашата генерација, зашто не е и се падна да издействува, да изведува револуцијата." Завршен цитат. 1939 година Кузман заедно со Рада Богданова, Мирчацев, Страшо Пинчев и други го покренали издавањето на вестникот Наша реч. Своите прилози во вестникот Кузман најчесто ги подпишувал со буквата Б, се претпоставува дека е тоа Борко, односно неговото име кој што си го носил како мал. Во вестникот за прв пат пред широката македонска јавност бил испечатен и Кушевскиот манифест. Вестникот се популаризирал и меѓу македонските студенти и работници во Белград. На повик на Покраинскиот комитет на Комунистичката партија на Југославија за Македонија, Кузман ги прекинува студиите, се враќа во Прилеп, се посветува целосно на партиската работа и станува професионален партиски работник. Веќе во септември 1939 година е избран за член на местниот комитет на КП за Прилеп, а истата 40 година станува и член на Покраинскиот комитет на Комунистичката партија на Југославија за Македонија. Искуството стекнато во Белград, напредното студентско движење, каде што се калел заедно со другите македонски студенти, Кузман успешно го применува во Македонија во борбата против владеачкиот режим. Тоа го потврди
како еден од организаторите на Лиденската демонстрација која под негово раководство прилепската младина и граѓаните во 1940 година масовно излегоја прославувајќи го неголемиот македонски национален празник Илинден. По улиците и на поврката се придружиле голема маса која изнесувала над 2000 души. Во паролите кои биле извикувани во говорите на Методи Андонов Чендо, Борка Талески, Трајко Бошко Скитарцан и Кузма Јосифовски Питу бил напаѓан ненародниот буржуаски режим на Кралска Југославија како виновник за тешката положба на работничката класа. Со априлската војна од 1941 година доаѓа до распаѓање и окупација на Кралство Југославија, а окупаторските војски навлегли во Македонија. За време на окупацијата на Македонија, Кузман е еден од организаторите на антифашистичката и условителна борба на македонскиот народ. Тој во есента 1941 година работел на формирање и омасовување на партиските организации, како и на формирање партизански одреди во западниот дел на Македонија. Поголемиот дел од своето активно делување го поминал во делот на подиталијанска окупација. Благодарение на неговото големо искуство за кратко време успеал да формира повеќе партиски келии, местни раководства на КПЈ, а во март 1944 година го формирал и окружниот комитет на КПЈ во Западна Македонија, седиште во Тетово, и станал негов секретар. Кузман бил постојано во движење, ги обиколувал населените места, не штедејќи го своето здравје и живот. Често пати патувал во многу различни услови и зимно време преку планини со снег и ниски температури. Понекогаш патувајќи и со јавни превозни средства, автобус или воз. Пред италијанските и албанските квислички власти се представувал како трговец, инженер, учител, службеник. Имал повеќе прекари, односно илегални имиња: Питу, Слободан, Методија, Никола, Даскалот, таткото. Во март 1943 година, при формирањето на првиот централен комитет на КПМ, Кузман станал негов член. Тој истовремено бил член на главниот штаб на Народно-освободителната борба, Народно-освободителната војска и партизанските одреди на Македонија. На преспанското советување на Централниот комитет на Комунистичката партија на Македонија, одржан од 2 до 4 август во близина на Отешево, Кузман пред партиските и војни раководители од теренот, команданти, политички комесари, секретари на партиски организации и други присутни поднесол реферат посветен на 40 годишнината од Илинденското востание, во кој, тргнувајќи од илинденските традиции, го повикува слободолюбивиот македонски народ, како и припадниците на другите националности во решителна борба за остварување на еден нов, последен и победоносен Илинден. Меѓу другото, рекол, цитирам: денеска, кога македонскиот народ се наоѓа пред решителна борба за извојување на својата национална слобода, споменот на Илинден треба повеќе од секогаш да свети пред очите на целиот македонски народ, пред лицето на сите честни и слободолюбиви македонци, сите кои ја сакаат својата земја. Споменот за Илинден во прв ред треба да засвети и поттикне на уште посмела борба на оние македонски синови и кирки кои со оружје во раце, како прави следбеници на старите илинденски револуционери, станаа во решителна борба против денешните фашистички окупатори. Користејќи ги во илинденското искуство и знаејќи ги поуките кои тоа им ги дава на стариот, им ги дава да сторат се од себе за остварување на еден нов, последен и победоносен Илинден. Македонскиот народ денес, токму во овие илинденски денови, се наоѓа пред последната и одлучувачка борба за остварување на својот вековен идеал – слободна Македонија. Завршен цитат. На преспанското советување решено е Кузман да замине во Скопје со задача да ја координира целокупната активност на Народно-освободителното движење и да изврши подготовки за конституирање на највисоката власт на Македонија. На 25 февруари 1944 година бил откриен од бугарската окупаторска полиција и, иако ја проби блокадата, набрзо бил убиен кај железничката ложилница во населба Козле во Скопје. Народно-освободителната војна и револуцијата однела многу млади животи. Еден од нив бил и Кузман, кој сакајќи да остане доследен на своите идеали и своето револуционерно дело, бил убиен на прагот на слободата. Загинал, не дочекувајќи да го види оствареното дело на кое ја посвети својата младост и го даде својот живот. Тогаш,
Во предвечерието на ослободувањето на Македонија престана да чука едно големо срце, кое необично ги сакаше луѓето, полагајќи им ги сите умствени и физички сили да се ослободат од окупаторите. Тој за македонскиот народ, без сомнение, е најистакнатата револуционерна личност. Кузман е еден од најсветлите ликови на македонскиот народ, предвестник на слободата. Со својата работа, Кузман го постигна највозвишеното човечко достоинство, револуционерната работа да му биде задоволство, а не обврска. Во него биле вткаени сите позитивни особини кои ги имаат големите комунисти, револуционери и борци за слобода: храброст, хуманост, дисциплинираност, одговорност и другарство. Коце Солунски, соборец и биограф на Кузман, за него ќе рече, цитирам: кога пред векови биле завземани средновековните тврдини, нужда била изворена храброст. Сите што ја урушале на нив биле юнаци, а особено место завземала храброста, одважноста и мудроста на тој борец што ќе го спуштел подвижниот мост пред каналот, со кој е заштитуван градот Тврдина. Зарем Кузман не е тој што го спушти мостот пред првите чекори на државата македонска. Завршен цитат. Јас кратко би одговорил да, секако дека е. Ослободувањето, а во чест на паднатите херои, борци и учесници во НОБ 41-45, голем број населби, установи, училишта, улици, фабрики, площади и друго се именувале по оние кои се градиле себе си во слободата на својата земја. Воедно, во истите подигнати се споменици и спомен обележја, меѓу кои секако најистакнати е Кузман Јосифовски Питу. Толку е списокот на истите, меѓутоа ќе се обидам образо да го прикажеме трагите на Кузман кои што ги има насекаде. Во Белград, на правниот факултет, на спомен плочата посветена на народните херои, студенти на правниот факултет е впишано неговото име со основните податоци. И на филолошкиот факултет во Белград. Поточно во салата за народни херои, студенти на универзитетот во Белград, медалјонот со релефен лик на Кузман е меѓу 28-те медалјони посветени на народни херои од Белградскиот универзитет. Поштата на СФР Југославија, 1968 година, пуштила во оптек поштенска марка со ликот на Кузман. Според моите сознанија, македонската пошта и по 33 години се уште го нема ставено ликот на Кузман на македонските пошти, на македонските марки. Еве повод од ова место нека произлезе иницијатива да се покрене да и тој биде ставен на поштенска марка. Сега ќе видиме Кузман из Македонија. Ќе почнеме од Скопје. Како што знаете, имаме студентски дом кој што го носи неговото име, а пред студентскиот дом стои неговата спомен биста. Исто и основното училиште Кузман Јосифовски Питу го носи во општина Киселаров, каде исто така има спомен биста, а булевар Кузман Јосифовски, како знаете дека има кај железничката станица према аеродром. Во вашата општина Кузман спомен обележјето кој што го символизира, односно местото каде што е убиен Кузман, тука во непосредна близина, и секако поменикот каде што и денеска се одржа манифестација, а овде да се подсетиме една фотографија каде што и тогашен градоначалник на општина Каркуш, господин Кимонски, заедно со председател на боречката организација на Крив Благоје Чоновски и борецот Перо Ивановски Тиква го откриваат споменикот на 25.2, односно на денешен ден пред 11 години. Спомен обележје, односно спомен плоча има и пред куќата на Коце Металец во Крнево, општина Центар, а неговата спомен биста и на правниот факултет на факултетот на универзитетот Свети Кирил и Методи. Во паркот Жена Борец е споменикот изграден последниве, не знам точно годината, но последниве
7-80 години детално, како авторско дело на скулпторот Жарко Башевски. Ова е една интересна фотографија, неговата мајка на последната посета која што ја прави на гробот на Кузман во алејата на великаните во гробиштата Бутел. Заедно со неговата мајка е сестрата Павлина, најмалата сестра. После оваа средба за неколку месеци мајка му починува. Во останатите градови во Македонија, во Битола, Кузман е на ова релјефна скулптура или релјефно спомен обележје, заедно со уште 5 народни херои кои се учеле во Битолската гимназија, односно заедно со Стив Наумов, Елпидар Караманди, Ирис Чарцев и Горка Талески. Во селото Лавци, каде што престојувал додека биле во илегала, има спомен плоча, каде што е впишано неговото име. Во Струга, пред куќата на Владо Малески, каде што се формира местниот комитет на Комунистичката партија на Струга, а го формира Кузман, има спомен плоча и спомен бистро. И во Белчишта, каде што има партиски состанок, е пишано неговото име на спомен плочата на куќата на Методија Ставлевски. Местен комитет формира и во општина, односно во село Галичник, сега општина Маврово Ростуше, а местен комитет на Дебар формира Кузман во куќата на народниот херој Лиман Каба на 1 јануари 1943 година. Во спомен на непреспанското советување, ова е споменикот во Тешево, решение на Јордан Грабуловски, вековниот, односно архитект и скулптор. И тука да не се повторувам, прочитав некои цитати од неговото, само во овие неколку реченици Кузман спомнува Македонија, македонци, македонски и така натаму 10 пати во еден пасос од 7-8 реченици. Кузман е и во музеот, така речено, на формирањето од Комунистичката партија, каде тој е член, заедно со уште Лазар Полишевски, Мара Нацева, Сархил Гигов, Бане Андреев и Цветко Узиновски, како членови на првиот централен комитет. Ова во истиот музеј и сликата, кои што биле присутни во тој момент, слика на Димитар Кондовски. Во Тетово исто така имаме биста на Кузман во касарната која што го носи неговото име, а во Кичево основно училиште го носи неговото име. И се разбира, народниот херој Кузман Јосифовски се најзастапен во својот роден град. Има повеќе места каде што е неговото име, на могилата на победените, искресано неговото име во Кисит, заедно со неговите другари, сите оние кои што загинале, а кои што моштите се тука во паркот на револуцијата. Во алејата на народните херои е бистата на Кузман Јосифовски Питу, исто така во паркот на револуцијата. И во Прилепската гимназија е впишано неговото име на спомен плочата, каде што се пишани голем број на други, меѓу кои народниот херој Мир Чацев. Во касарната Мир Чацев се пишани имената на сите народни херои од Прилеп, а ги има 10 загинати и 5 кои што ја преживеале војната. Во центарот на Прилеп има споменик кој што во 2011 година се откри решение, односно скулптор на Жарко Башевски. И едно средно училиште во Прилеп го носи неговото име, каде има спомен биста и уметничка слика, авторско дело на Јово Рашпаловски, 1964. Во центарот на Прилеп, непосредно до участокот или меморијалниот музеј, има бизнис центар кој што е наречен по неговото име, Кузман Јосифовски Питу, како и биста која што, поради она што споменикот беше поставен во непосредна близина, само на 20 метра, овој споменик сега е тргнат од тоа место. Во меморијалниот музеј, 11 октомври, онаму каде што започнало востанието на македонскиот народ, 11 октомври 1941, секако место има и за Кузман како
секретар на местниот комитет, а потоа и како една од водечките личности на борбата за слобода на Македонија. Она што го спомнани лиденски демонстрации 1940 година. Ова е цртеж од Борко Лазевски, кој има како копија во мемориалниот музеј. И Кузман, зборовите кои што ги изрекол на тие демонстрации се: другари, свечено го прославивме Илин ден, извршивме својата задача, сега можеме и да си одиме. Во чест на ова илинденски демонстрации во близина на Прилеп, во местноста Шаторов камен, е поставен овој споменик. А секако куќата на родната куќа на Кузман е претворена во 1977 година како мемориален музеј Кузман Јосифовски Питу. И од тогаш до денес е постојано отворен, да речам, за посетители и секогаш со пиетет и со почит како кон Кузман, така и сите оние кои што ја посетуваат куќата, објаснуваме за големиот Кузман. Ево внатрешност, односно дворот и придружните елементи на неговата куќа. Ова е внатрешност, ова е спалната соба на Кузман, ова е кревето кој што спиел Кузман кога бил во Прилеп, и кујната со нивните елементи. Голем дел од овие експонати се оригинални, ги дала фамилијата Јосифовски кога се правела поставката, односно музеот, инаку авторско дело на Коце Солунски со помош на Аспарух, кој што ја преживеал војната и учествува во правењето на мемориалниот музеј. Уште неколку фотографии од музеот, односно родната куќа. Тоа е една уметничка слика на Кирил Геговски во самиот музеј. И овие шахот и они сите фотографии кои што ги видовте се барем онаму каде што тој сликал или го дал на некого да слика, се дело на Кузман. Тој бил толку интелигентен, паметен, мудар и така натаму. На опачината, односно на задната страна од фотографијата запишувал секогаш каде е, со кого е, кога се случило тоа, така да нас на историчарите ни беше лесно да кога ја правевме збирката да го следиме неговиот животен пат преку фотографија. И во еден мал дел, така речено мусандрата на овој музеј, е каселата на неговата мајка, на оваа горда мајка, која што го родила најголемиот син на македонскиот народ по новата историја, Левта, а лиштата се оригиналните лишта незини, кои што фамилијата ги поклони на музеот во Прилеп. На крајот, дозволете да изразам благодарност кон големиот Кузман, благодарност до општинската организација на Сојузот на борци и граѓаните продолжувачи од Карпуш за достојното одбележување на 80 годишнината. Благодарност до вас кои што одавате почит и пиетет кон народниот херој, нека му е вечна слава и вечен спомен на великанот. И ви благодарам на милијата и честа што ми беше кажана да зборувам за големиот Кузман. Културно-уметничките настани биле составен дел од револуционерната борба и традицијата. Тие го крепеле духот на народот. Учениците од основното училиште Владо Тасевски, Мија Трпковска, Каја Трајковски и Петар Танурков вечерва ќе не подкрепат во духот на Кузмана, кој како ученик постојано учествувал во драмската секција. Денес ми се враќаат спомените на едно не така далечно, но не и близко време. Кои спомени, бабичке? Спомени проткаени со горчливи и горди историски вистини. Те молам, раскажи ни, бабо. Се сеќавам како вчера да беше глад, сиромаштија, окупација. Тешко се живееше, но имавме своји идеали за слободна Македонија за која се бореше и гинеше. На денешен ден, пред 80 години, беше убиен
Kuzman Josipovski Pitu, vnučinja moj. Бабичке, па затоа ние на училиште учиме за херојството на нашите борци. Наставничката ни раскажуваше дека Кузман Јосифовски Питу завзема важно место во нашата историја. Од периодот на војната со окупаторот во Втората светска војна. Желбата да ја види Македонија слободна земја, уште на млади години воднел во партизанското движење. И ние на училиште учевме за него, бабо. Од 1938 година како член на КПЈ до организатор на студентското друштво Вардар и Манапо во Белград, тој бил и член на главен штаб на покраинските комитети на КПМ. Бил и член на иницијативниот одбор за свикување на АСНО. Организатор на участокот во Прилеп на 11 октомври 1941 година. Кузман се до својата смрт на 25 февруари 1944 година животот го посветил кон татковината, а таа на 3 август 1945 година го прогласила за нејзин народен херој. Овие историски вистини, како се сака и почитува татковината, ете вие младите никогаш не треба да ги заборавите. А кои тажни спомени денес ти навираат, бабо? Таа студена февруарска ноќ, несакани гости, во глуво доба, како глутница кучиња, со рафални истрели го усмртија Кузма. Неговото тело беше пронајдено во Козле, каде што денес е поставена бистата на негова чест. Бабо, немој да бидеш тажна. Денес, другарчињата од училиште, како и секоја претходна генерација, ќе одадеме почит пред неговиот спомен, на местото каде што згасна неговиот живот. Нашиот аманет да го чувате како зеницата во окот, да го чувате споменот на сите паднати херои кои со живот ја платија денешната слобода. Ние сме нивни потомци, бабо. Местната заедница, студентскиот дом во кој тато ги поминал студентските денови. Правден факултет во Белград. Многу институции и училишта го носат неговото име денес. Ајде, дечиња, да одиме, да оддадеме почит и да положиме цвеќе пред неговиот споменик, да го чуваме споменот на сите паднати херои. Запомнете, чувајќи го, ја чуваме историјата и татковината. Им благодарам за настапот на учениците од училиштето Владо Тасевски. Чувствата и емоциите на поетесата Десенка Максимовиќ ќе ни ги долови другарката Натица Ѓуревска. Вече на сите наши правобранители. Да искажам ја една моја рецитација, што загина у исто време мој чичко и раскажувала мојата баба. Ова е една од Десенка Максимовиќ. U sali svečanoj, tiha kao tuga, starica majka znamenje prima, na odori crnom, na majčinom srcu, nasmeši se heroj na grudima. I stara ruka jedina na svijetu, najtoplija ruka pod zvijezdama tu je. Spušta se na zlato, na mrtvoga sina, da ga još jednom pomiluje. O, sine dragi radosti i tugo, mamino desno i lijevo krilo, jesu li teške bosanske planine ili je strašno na Sutjesci bilo? Znam, rođeno, mjesto pjesma, smijeha, sve topovska jeka, namesto ležaj kamen svako jednak, pusta čeka tvoja šoljica mlijeka. Ej, djeco naša, ej, Smioniš drali,
odleteli ste, ostavili ptiće, o vašem lijetu vezuću vaše zdraviće. А сега поетеса од Сдружение на пензионери Ѓорче Петров. Героите на Македонија. Виреат шумите и после вас, вие што живот дадовте, герои на Македонија. Виреат шумите, а на секое нејзино стебло стои запишана по една буква од името на паднат борец. Ветрот ја пее песната за вас, лишајки ги лисјата. Во нашите срца крвава река тече, за секој од вас спомени влече. Од вашата крв се уште жуборат потоците, зборувајќи за страдањата, болката и плачот на мајките, за хероите на Македонија. Тука сме ние, постоиме, каде да стапнеш и со рало да заораш, ќе го прочиташ името Македонија. Татковино Македонијо, со срце и душа си подпрена, на коските и крвта пролеана од јунаците твои. Уште трепери човечката мака, што некој за себе те сака. Еден ден ќе мине оваа неправда клета, ќе започне нова ера, да живееме во надеж дека мир ќе не следи, за да го сочуваме споменот за вас, герои на Македонија, земјо наша света. Ви благодарам. И победата на долговековното зло, што го наслаждал македонскиот народ, представувала зададен удар која го дотолчувала окупаторот. Ние вечерва ќе направиме спој на двата Илиндена, да ја слушнеме другарката Захаринка Милосавлевиќ. Jovan,
Ние сме род македонски, на Гоце Делчев војводата, на Питу и на Сандански, никулците на слободата. Порубаке не препознаете и го зборојте наши мајчински и го белезите од душманите и по срцата ни македонски. Порубаке не препознаете и го зборојте наши мајчински и го белезите од душманите и по срцата ни македонски. Ни остана свето амане од наши стари прадедовци. Каде и да сме во бел свет, ние сме само македонци. Порубаке не препознаете и го зборојте наши мајчински и го белезите од душманите и по срцата ни македонски. Порубаке не препознаете и го зборојте наши мајчински и го белезите од душманите и по срцата ни македонски. Не препознаете и го зборојте наши мајчински и
krvava počna, borba neravna. Toga izvika, taki daskalo, na negovata, verna družina. Puštajte bombi, ti nas otrete, živi borace, ne se davajte. Vrlajte bombi, ti nas otrete, živi borace, ne se davajte. Меѓу нас е писателот Пиро Миленковски. Го поканувам да не поздрави со една своја родолюбива песна. Поведете. Почитувани, најпрвен од срце да изразам голема благодарност и честитки за организаторот на оваа меморијална средба. Кузма Јосифовски Питу заслужува да го сакаме, зашто тој е еден од нашите најсветли ликови во поновата историја. Неговиот подвиг и подвигот на многу други негови соборци биле и остануваат инспирација за македонските писатели. Нема заборав на цветови, нема заборав на разбој, нема заборав на тешкото и на многу други дела кои никнаа од срцата на нашите писатели. Јас имав чест уредник на Колибри во Нова Македонија да ги прошетам до едно знаменито огниште, светилиште на нашата љубов македонска. Го посетивме местото каде што беа покосени 12 ваташки деца. Неколку дена по враќањето гореше во мене љубовта и никна песната 12 сонца со која сакам да ве поздравам. И денес пак сме заедно ние на овој нов и сакан час по историја. Пак ја слушам топлата сказна за една бесмртна младост, што ја покосија, но не ја покорија. Го закитив споменикот Мил со 12 карамфили свежи, цветовите цветови да красат. Ги замоли птиците најмила песна да гласат, во занес милно да пеат песна за 12 сонца, младоста што ни ја греат. И денес пак сме заедно ние на нов и сакан час по историја. И додека читам страница светла од книгата Македонија што се вика, чувствувам срцево ми е извор од кој што љубов блика. Како убавина од ваташките згори, од ваташките гори, во нашиве мајски
расцветани зори. Грушевскиот манифест, тој значаен документ од македонската историја, Кузман го знаел на памет. Во негов стил, учениците од гимназијата Никола Карев ќе изведат еден рецитал. Сите живи суштества се раѓаат со инстинкт за преживување. Пајаците за да преживеат имаат вроден инстинкт за ткање мрежи, а луѓето за да преживеат имаат совршен вроден инстинкт за ткање приказни. Затоа кои се, што се, од каде доаѓаат и каде одат. Тие се срж на нашиот живот, столб на нашиот идентитет. Идентитетот е приказна, за да можеме да преживееме во суровиот свет. Оваа приказна мора да е точна, заснована на познавање на теренот. Погрешната приказна може скапо да не чини, да не одведе во заблуда, во ќорсокак, во смрт. Бидејќи теренот постојано се менува и приказната мора да претрпува постојани уточнувања. Приказната е мапа. Ако мапата не одговара на теренот, ние сме изгубени. Што деца гладни сме за приказни, преку нив учиме животот, се подготвуваме за него. Ги учиме контрастите, конфликтите, несогласијата, драмата на нашите животи. Доброто наспроти злото, љубовта наспроти омразата, истината наспроти лагата и суштината наспроти привидот. Имаме насушна потреба да разбереме приказната за себе си. Опнееме да споредиме нашата приказна со други приказни. Да испитаме каде сме исти, каде слични, а каде сосем различни. Приказната некогаш е смешна, некогаш ужасна, а понекогаш и двете. Но едно е јасно. Ниједна култура не може да опстане без точна, снажна и автентична приказна. И не само тоа. Културата е токму таа. Точна, снажна и автентична приказна. Поминуваат покрај нас зад заматени прозорци и не гледаат како да сме муви во маштеница. Никаде брзаат. По појадок одат на ручек. И поминуваат. Поминуваат со векови. Не држат уплашени со фрази, со мистерии, со догми. Не држат уплашени дека ќе ни го земат лебот, ќе ни го срушат домот, ќе ни ја скршат вилицата. И ние уплашено им правиме пат и ги поздравуваме. И се додека се плашиме, тие ќе газат преку нас. А слободата? Слободата ќе дојде кога ќе го надминеме стравот. Слобода е кога на улиците ќе се исфрлат и истресат сите сандаци од минливите тавани, сите постели со влажен памук, кога ќе се истребат сите лебарки, подрумски ставарци и маларечни комарци, кога сите куќи ќе се бојадисаат во бело, сите прозорци ќе се отворат, сите алишта ќе се извријат и исперат во изворска вода и ќе се остават да се сушат на пролетното сонце. Кога ја љубев Деница, како да калеме в светлина на мракот, како да топев снегови, фатени во движење, како да станував единствен сведок за бакнежот меѓу металот и громот. Кога ја љубев Деница, како да му пронајдував брзина и на каменот, како да ја отделував душата од телото, како да го палев барутот на тилот од смилот и трендафилот. Од ја љубев Деница, како што ги отворав пролетните аптеки, сместени во класата Славиот, како што Славиот ги спријателуваше небото и земјата, како што таа ми одземаше тежината додека трчав кон неа,
како што не можев да видам ништо освен неа, како што таа живееше додека јас умирав, како што јас не знам како би умрел ако таа не се родеше. Кога ја љубев Фелиција, како да учествував во создавањето на првата македонска држава. Светот, зборувајќи секојдневно за мир, како да е постојано во војна. На човештвото му е стежното од војување, а сепак како да е зависно од војната, фактичка или символична. Војна со себе си, војна со небото, војна со соседите, со омразата, војна со морињата, со реките, војна со месечината, војна со сонцето, војна со зборовите и војна со јазиците. Пулите вавилонски се уште ги слушаме, развребено и недоразбрано, а војската постои само затоа да не штити од војна. Но ние никако да се помириме со себе си, ние никако да се помириме со другиот во себе и другиот до себе. На некој ме обесмислен копнежот, ако не војуваат обезглавен и обезгласен, само колку да покажат дека се живи преку мирање. Застанувам пред секое насилие. Но исто така одбивам да сум жив по инерција, да дишам на шкрги. Одбивам да чекам како јаре пред Ѓурѓовден, како свиња пред Божи. Одбивам да шетам со цревата во раце, да гледам како нестручно ме оперирате, сечете, шиете, како ми гнојат раните и да се прашувам колку ли ќе ме боли кога ќе дојдам на себе си. Не сакам седативи, не сум купча протоплазма. Имам волја, имам разум. Сите сакаат да бидат гласници, но прашање е кој ја разбра пораката на вечните обидненици. Ние, вашите вечни комши, пријатели и познајници од убавото Крушево и неговите китни села, без разлика на вера, народност, пол и убежденија, не можејќи веќе да трпиме тиранијата на жегните за крв и гладните за човечко месо муртави, што гледаат и нас и вас да не дотераат до нож, и нас и вас да не дотераат до питачки став, и нашата мила и богата земја Македонија да заприлега на пуста пустина. Ние не здигнавме глава и решивме со пушка да се браниме од тие наши и ваши душмани и да добиеме слобода. Ние не само ви имаме како своји браќа, туку и ве жалиме како своји браќа, бидејќи разбираме од и вие сте робија како нас. Робија на царот и царските бегови, ефенди и паши, робија на богатите, на силните, робија на насилниците, што ја запалија царстината од четирите страни и не натераа нас да дигнеме глава за право, за слобода и за човечки живот. Да, за право, за слобода и за човечки живот.
Време за прекрасната изведба на учениците од гимназијата Никола Карев. А сега да слушнеме што ќе ни порача преку песна другарот Стојан Ѓуревски. Излез
Го најавувам председателот на Општинската организација на Сојузот на борците од Карпош, другарот Владо Трајановски да земе збор. Почитувани другарки и другари, после оваа музика нема многу да се задржуваме со обраќања, не чека пак музика. Сакам да го видиме Кузмана од мој агол, од моја перспектива, како би изгледал кога би бил денеска тука. Почитувани борци, учесници во народно-ослободителната борба, почитувани продолжувачи на борците, поддржувачи, симпатизери, почитувани припадници на институции, организации, здруженија, сојузи, ветерани и сите присутни. Ми прави задоволство вашето огромно присуство и ми дава надеж дека се движиме во добра посока. Посебно сакам да ги поздравам најмладите присутни на оваа свечена академија, организирана во чест на 80 годишнината од загинувањето на нашиот народен херој Кузман Јосифовски Пит. Обединителот и после 80 години го прави тоа што најдобро го знае. Ги собра другарите, ги собра до четврто колено стекнатата слобода на македонскиот народ. Овде ги обедини историчарите и македонистите од општина Карпош, што треба да го следат и другите. Ние продолжувачите нема сеир да гледаме, туку на учениците се радуваме и запитуваме зборуваме. Твојата посветеност за правда и слобода ја почитуваме. Твоето дело на млади за пример го покажуваме. На национална гордост и храброст ги воспитуваме. Ние продолжувачите тебе ти ветуваме. Со тековните проблеми ќе се справуваме. Твоите дела, идеали и цели на новите генерации дословно ќе ги пренесуваме. Вечерва јас имав замена која може само да се посака. Човекот најсоодветен да зборува за Кузмана, нашиот историчар Рубин Чубелчевски, се разубедував дека после него нема јас што да зборувам, но се убедив дека сепак треба нешто да кажам.
За Кузмана и до 100 години да се зборува малку е. Со неполни само 29 години, роден во првата, загина во втората светска война. Се борел против српскиот, бугарскиот, германскиот, италијанскиот, албанскиот, грчкиот окупатор. Се борел против панчовисти, дражичевци, контрачетници, домашни предавници и против кого не, за денешната самобитност и индивидуалност. Со само 29 години, а веќе имаше соработувано со личности кои го одбележаа 20-тиот век. И сакал да спомнам неколку. Мирче Ацев, Страшо Пинџур, Илија Милчин, Перо Коробар, Иво Лоларибар, Велко Влахович, Светозар Ивановиќ Темпо, Добривој Радосавлевиќ, Кочо Рацин, Коле Неделковски, Венко Марковски, Никола Јонков Апцаров, Блаже Конески, Киро Глигоров, Крсте Црвенковски, Тодор Циповски, Заре Лазаревски, Петре Пирузе, Вера Ацева, Елпида Карабанди, Илија Николовски Луј, Борка Талески, Борка Левата, Борко Темелковски, Благоја Талески, Страхил Гигов, Љупчо Арсов, Перо Ивановски, Орце Николов, Методија Шаторов, Бане Андреев, Вера Циривири, Трена, Михајло Апостолски и премногу други. Со сите овие имал соработка, па и тешки недоразбирања, но сите го почитувале како личност број 1 во народно-ослободителната борба на Македонија. Зарем овој херој не заслужува да се сними еден оскаровски филм за кој Кузмановски ќе се залагам, а останатото не зависи од мене. Поради тоа што историчаните зборуваат со факти, а не со предпоставки, јас тука би нашол простор да кажам нешто под предпоставка. Тој што постоел не умира. Таков е нашиот Кузман. Да предпоставиме дека вечерва е тука и знаејќи ја неговата скромност. Тој би го подзавртел грбот и не сака да слуша пофалби и ласкања, па би рекол: јас не загинав за слава, за титули, за звања, за дипломи, за злато и богатство. Јас се борев да направам нешто, а не да бидам нешто. За тоа што се борев, и еве тоа го имаме. Слободна, независна држава, своја нација, свој јазик. Па зар не е нормално да се загине за својата држава и народ? Предпоставувам дека би ни рекол: не успеав да ја обединам Македонија, иако не беше лесно и од овој вардарски дел да се направи држава после толку векови од Самуиловата. Овој дел е срцето на македонштината, чувар на историјата, јазикот, културата, традициите, па ако сакате и темел на обединувањето, кој треба да го чуваме како света должност и да не се играме со сонот на предците. Сетете се кога немавме призната татковина, признат јазик, како да немаш кров над глава, но никој не спречил сон заснован на идеја, знаења, работа и здрав разум. Јас настојував да имаме соработка со сите балкански народи. Еве гледам добро ви оди со Отворен Балкан. Бавно чекорите кон Европска Унија, но истрајте како што тоа го правевте со НАТО. За националниот дух да не ви зборувам. Чувствата рамнодушни, лежерни, спласнати на нула. Наспроти секого јас сите прогласи ги пишував на македонски јазик. Сега гледам јазикот се напредува со новиот закон, ама дали тој ќе се справи со странцизмите? Речникот го тестираме на избори. Сега ќе се наслушаме бонтонови. Не ни требаат надворешни непријатели, доволно ни се домашните. Со обединувањето на надворешните македонци бевме близко. Сега сме светлосни години далеку за обединување со домашните. Демократија, демоскратус има, но не го гледам народот во неа. Сега гледам слободата како што не ја замислував. Слобода не е да правиш што сакаш, туку да не правиш што не сакаш. Ми се бендисува тоа рамо до рамо, ако не е тапкање по рамо. И тогаш имавме дебеломесовци и неизживеани чаршински автономисти, кои ги повикував: ајде земете пушка в раце, бидете подвижна мета, бирајте јамка на која ќе бидете обесени, бранете ја правдата, умејте со можното, направете нешто за својот народ. И сега најгласни се тие што ништо не прават. Гиневме ако некој не наречеше дека сме срби или бугари. Еве гледам, се копаат лажни темели и се мафта со пасоши од друга држава. Јагнето само му ошло на волкот. Како со гума лесно се избришани нашите предци. Кој амане тие ќе го остават? Ако се исечат корењата,
која птица ќе направи гнездо на суводар? Соколите наши, со што ќе ги вабиме да се вратат назад? Другари, јас не видов ни еден ден живот на слобода. Се радував како дете и сакав да летнам да ја видам мојата Кичевска република. 3 месеци слободна територија, република подолга од Крушевска. После 3 години работа на тој терен, слушнав дека таму на Белко им влегол црвениот офицер Михаил Апостолски. Мојот сон не го виде јавето. И на крај би го прашале: Кузмане, си бил велат мозокот на многу. Ајде кажи ни ги пораките денеска. Зарем мислите слободата и единството се негува ако легнете со нив? Се лажите. Слобода еднаш добиена не е трајна. Единство еднаш постигнато не е вечно. Секој ги сака оние што се почитуваат сами себе си. Погрешните чекори не превртуваат ничку. Една грешка 100 паметни не ја оправат. Да дојдат умови кои научиле како да дадат, а не како да земат од народот. Ако имате црвен поет, црвен офицер и еве црвен револуционер, имајте и црвена линија. Но сега да се вратиме на реалноста. Денеска не е ден за делби, не е ден за зборови. Денеска е ден премињата што биле и што ќе бидат во него да се препознаат. Се што кажал и напишал Кузман е длабоко содржајно, работите ги прикажува чисто, метафорично, а доста убедливо, сугестивно и непосредно. Затоа неговите напишани зборови не ке можат никогаш да застарат, никогаш да оветват. Еве, другари, еден проглас ни малку блиску до Кузмановите. Најубава на Балканот, моја напатена Македонијо, да те прегрнеме моќно, да ти бидеме штит кај сите, сите да те чуваме заеднички од душмани и злонамерни, да те одгледаме со љубов и мир. Верувај, тогаш никој не ке може да го чепне нашето огниште. Слободни сме, ако и ти си слободна. Биди ми вечна Македонија. На крај, пред да ги слушнеме Ристо, Нацка и Јани, да ви се заблагодарам за вечерашното присуство. Изразувам благодарност до вечерашниот наш гостин, другарот врвен историчар Руминчо Белчевски, за неговото исцрпно и неесебично залагање, да ни го представи Кузмана. Благодарам до другарката Захаринка, на која кога и кажав за кого сакам да настапи, веднаш ме праша: зар за нашиот прилепченец, најголемиот македонец, мозокот на НОП, море така си го викам не. Треба да ме прашуваш и идам се што треба ќе направиме. Благодарам до другарите Натица и Стево Ѓуревски, со кои брзо се разбравме. Вие сте наши борци, продолжувачи, и знаете дека ние борците пари немаме за пејачи. Пари немаме ни за кафе. Туку дајте да направиме нешто за нашиот Кузман. Одговорот беше: како нема да направиме и тоа добро се подготвиме. Кузман не сакал работите да ги препушти да течат спонтано. Младата партизанка Ани Малинкова од прва рече: кога е настанот, доаѓам, многу сум ми благодарен. Имаме голема кашлица, но не толку голема колку Кузмана. Доаѓаме, рече другарот Ристо Краповски и другарката Нацка Славкова. Им благодарам. Голема благодарност до основните училишта од општина Карпош: Владо Тасевски, Лазо Трповски, Јана Москоменски. Изразувам благодарност до учениците од гимназијата Никола Карев. Се надевам покрај со вас ќе соработуваме и со другите училишта. Секако благодарност до групата, музичката група на Драган Нешич и до хорската група. Голема благодарност до општина Карпош, која ни обезбеди кинотеката, од која сме задоволни на соработката. Благодарност до Перо Миленковски.
Ви благодарам на сите за вечерашно присуство. Осме вечера да се видиме заедно. Јас сум повтор пат тука. Повтор пат, ќе ви кажам зашто. Последните зборови беа биди вечна. Така беше Македонија. Песната што сега ќе ја исполниме се вика Биди вечна Македонија. Имаше коинциденција, не беше ништо договорено. Одека овде настапив со мојот кларинет во чест на филмот, односно музиката за филмот Сведоци со кларинетот, каде што се вика номерата Плач за огништето. Се некако за плачење, ама мислам дека треба малце да се развеселиме и да се надеваме на поубава иднина наша и поубав живот, да се сакаме и се радуваме. Биди вечна Македонија!
Ани Малинкова да не замени малце да се одмориме. Ани, ljubatelji, Ани! Makedonska.
Наравно.